По завршувањето на летните одмори и почетокот на новата учебна година, џудо клубот Гладиатор од Кочани ги продолжува редовните активности и тренинзи. Како и минатата сезона, и годинава ќе се тренира три пати неделно, односно в понеделник, среда и петок, во кругот на Основното училиште Малина Попиванова. Како што наведуваат од раководството на клубот, во новата сезона целосно ќе се почитуваат протоколите за заштита од коронавирусот. Истовремено, џудо клубот Гладиатор објави и повик за запишување за сите заинтересирани граѓани на Кочани и околината кои сакаат да ги научат тајните на оваа благородна вештина. Мотото на кампањата е упатено и кон родителите, а гласи: „Одберете џудо за подобар физички развој на вашите најмили.“ Џудо клубот Гладиатор исто така ќе реализира и нов проект, што прв пат ќе биде имплементиран во Кочани, а наскоро ќе биде представен пред јавноста. Се работи за презентација со изведба на кати, како и натпревар во кати под менторство на дан комисијата при Џудо Федерацијата на Република Македонија.